Добро, јас, значи, би дала еден акционен план, но морам да кажам дека тоа не зависи се од нас, бидејќи тоа е, мислам, е спроведување, значи, на процес на јавни набавки. Така да може некоја јавна набавка да е успешна, некоја да не е успешна и така натака. Доколку све оди, нели, во насока на успешност, ние уште овој месец, декември, ќе објавиме, значи, тендер за избор на проектантска фирма, која што ќе треба да ги изработи сите проекти кои што се неопходни за добивање на одобрение за градба. Паралелно, значи, со овој тендер ќе се објави уште еден тендер за избор, значи, на фирма која што ќе врши ревизија на проектите. Тие се два неопходни, значи, процеси кои што треба да се завршат. Не знам кој ќе биде рокот, нели, за проектирање. Значи, кога ќе се избере фирмата, ние благовремено сме отворени за сите информации да ви ги дадеме, ќе видиме колкав е рокот за проектирање и врз основа на тој рок за проектирање, значи, паралелно треба да се врши ревизија, од кога ќе се ревидираат сите проекти, значи, тие се доставуваат, значи, до Министерството за транспорт и врски, значи, за одобрување, нели, за градба. Потоа следи процесот на објавување тендер за избор, нели, на фирма која што ќе започне со градбата. Така да тоа е, морам да кажам, еден долг процес, што убедена сум дека следната година ќе оди, значи, во таа насока. Пак викам, ако све се успешни, нели, бидејќи сега кога ќе го објавиме тендерот, тој ќе трае околу 52 дена, избор, нели, електронска аукција и така натака, се до изборот на фирмата за проектирање. Ако е успешен тендерот, значи, негде од февруари би требало, нели, да се започне на крајот со проектирање, значи, оди процесот, нели, во зависност од понудата на фирмата, за колку време ќе го направи проектот. Паралелно, значи, фирмата, доколку се избере, ќе ги ревидира, значи, сите овие проекти и по добивање на одобрение за градба ќе се објави, значи, тендер за избор на фирма. Така да ќе ви информираме благовремено кога ќе се завршат сите овие процедури и кога ќе биде објавен тендерот за избор на фирма. Дури по изборот на фирмата би знаеле, значи, точно и временски за колку период би се изградил објектот. Ви благодарам. Не можам да добијам колку би чинел, бидејќи сега ќе се објави тендер за избор на фирма за проектирање. Значи, тогаш можам да ви ја дадам, значи, согласно електронската аукција, значи, колку фирмата која што ќе се избере, значи, колку е понудена цената за проектирање. Значи, ние имаме средства обезбедено, значи, наменски обезбедуваме од буџетот средства за изградба на концертната, за универзалната сала.